Вообичаено при моето обраќање зборувам без да читам. Дозволете ми, бидејќи сум преплавена од емоции, денеска да го прочитам обраќањето во мое лично име, во име на родителите на починатите, на сите присутни и на цело Кочани. Заедно да возиме велосипеди по патеката на оризот во чест на нашите трагично загинати деца. На 4 мај 903 в борба загина Гоце Делчев. Животот го даде за Македонија, Македонија слободна да биде. А денес, на 4 мај 2025 година, Македонија е заробена држава. Заробена на авторитет, сконцентриран во еден центар на моќ, власта, без контрола и баланс, која ни го донесе 50-тиот ден од нашата болка, празнина, тежина. Само тишина и молк. Кочани е во жалост. Имаме колективна траума и тага. Нема некој да не е допрен од трагедијата која ни се случи. Сите сочувствуваме и бараме начин да искажеме почит. Почит кон трагично починатите, кон пријателите, семејствата, родителите, повредените. Дали треба да ни се случат трагедии за да си подадеме рака и да се сплотиме? Заедно сме и даваме поддршка на сите повредени, посакувајќи побрзо оздравување. Овде сме, не се откажуваме, ќе се бориме, не се предаваме. Заслужуваме одговори, барајќи одговорност.